Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, почитуван министер за транспорт и врски Благој Чепочварски, почитуван директоре на Македонија Пат Беким Мемеди, почитувани пратенички Даниела Колева и Лолита Ристова, почитуван пратеник Панчо Минов, градоначалник на Неготино, почитувани присутни. Денеска, заедно со министерот за транспорт и врски, сме тука, во Дреново, во близина на Кавадарци, за да го проследиме напредокот на работите на реконструкција на патниот крак Кавадарци-Дреново, која ја реализираме на барање на граѓаните од овој регион, со кој тие ќе добијат современа делница и безбедно приклучување кон експресниот пат во изградба од Градско кон Прилеп. Станува збор за исклучително важна патна артерија за овој регион, за граѓаните и за компаниите, со која се овозможува лесен и побрз транспорт на луѓе и на производи. Можностите за лесно конектирање, за поврзување, за патни инфраструктурни врски меѓу градовите, селата и населените места на цела територија на Република Северна Македонија е од посебен интерес на локалните жители. Од друга страна, вмрежувањето на локалните и регионалните патишта се главните коридори за поврзување со соседните земји, а со тоа и со земјите од Европа, секако е наша обврска кон граѓаните и стратешки и врвен приоритет на владата. Сите овие градежни активности кои не беа запрени за време на пандемијата, денеска даваат резултат. Од Северна Македонија, која беше инфраструктурно заостаната земја, во интерес на граѓаните, нашата амбиција останува и понатаму да ги реализираме нашите програмски одредници, сообраќајна мрежа без црни точки и патно поврзување меѓу најголемите центри, за кои нема да бидат потребни повеќе од 90 минути низ безбедни патни правци. На развојот на патната инфраструктура се работи низ цела Северна Македонија, за што планираме во наредните години да инвестираме значителна сума на средства кои се проценети на преку 1 милијарда евра. А само во оваа година за изградба и рехабилитација на патишта се предвидени околу 200 милиони евра. Важно е да се напомене дека за ефикасна реализација на капиталните проекти од оваа година активиран е систем кој го надгледува спроведувањето на капиталните инвестиции и веднаш алармира кога ќе се појави некаков застој. Во овој наш тиквешки регион, покрај оваа делница Дреново до регионалниот пат, продолжуваме со изградба на патот Глишиќ-Неготино, исто така Неготино-Дуброво-Војшанци. Потоа следува првата фаза на улица Илинденска и Браќа Џинови и втора фаза на улица Дисанска и Блажо Алексов. Преку ТАВ програмата се локални патишта Дреново и водоводна мрежа во населба Бушани. Исто така улици во село Тимјаник, Неготино и потисен цевковод и резервоар во село Тремник. Секако продолжуваме и по другите програми, како што се улиците Антигона до Едвард Кардель и улицата ЈНА во Неготино. Во иднина се планира изградба на делницата Мрежичко Мајден, како дел од патот кон новиот граничен премин Мајден Промахои. Почитувани, Северна Македонија се гради и поврзува со квалитетна, безбедна и сигурна патна инфраструктура за граѓаните да патуваат полесно и побезбедно до саканите дестинации. Благодарам.